Учи се. Само ходника пуша. Да почекаме за колешката, да. Hvala vi mnogo. Prekrasni ste. Ili zaboravno, znate. Ова се звездените ликови на новинарството. Hvala vi mnogo. Тука, професор, тука. Јавувајте таму. Пуштете ги микрофоните таму. Kratka, evo. Da. Gotovo. Dobro. Eto tako, ajde, dogovorimo. Ajde, može. Билката мало. 2 minute, baš. Ajde, 2 minute. Билке само најави и ми пусти го дека иде. Ајде. Ама сте кажи. Нема. Билке, само можеш да гледаш ке почнеме нека ке почнеме нешто. Не мога. Нема. Не може сега си да чека. Почитувани, дали сте подготвени? Ајде, Тонска проба правиме ова, за да може да... Кажи нешто. Ајде, почитувани, да ви го најавам првиот првата изјава на Гордана Силјановска Маркова после огромната победа на првиот круг на председателските избори. Горетлија, дали ви е тонат ова? Ајде. Evo, je najava za prvu konferenciju Дали е во ред за тонат? Господа и očekujemo više pojednih sa njene strane, očekivamo Да, во ред. za drugi krug. Добро, почитувани, добро, помните? Ајде, Ето така, договорено. Почитувани новинарки и новинари, еве прво ќе почнам со вас. Горда сум на вас. Мислам дека беа ова звездените лигови на новинарството, ако зборуваме за објективност, непристрасност и посветеност. Горда сум на мнозина. Најпрво, горда сум на граѓаните, не само на оние кои гласаа за мене, туку и на останатите. Особено сум горда на членовите на ВМРО ДПМНЕ заради поддршката. Без нив нема да го запознаев народот, ниту тој мене. Горда сум на мојот тим, постојано беа со мене, ме бодреа, ме критикуваа, ме советуваа. Горда сум и на учесниците во изборната трка. Мислам дека сите знаеме дека изборниот процес е најстраствениот процес, политички процес, но сепак во дебатата, во изјавите, мислам дека не го пречекоривме лимитот на пристојноста, критериумот на пристојноста. Горда сум исто така посебно на коалиционите партнери на ВМРО ДПМНЕ, зашто каде и да бев јас, тамо беа и тие со поддршка. Знам дека исто така беа и на терен, знам дека ми веруваа и
се создаде една невидена синергија. Посебно сум горда на жените во Македонија, без оглед на било каква припадност. Мислам дека е време за идентификација на жена со жена, без оглед на која општествена категорија, идеологија, партија, политичка опција припаѓа. Жените беа мојата инспирација, мислам дека и јас нивна. Многу се радувам што деновиве среќавам и жени од други политички партии кои ми велат дека доаѓа нашето време. Нема да се однесуваме ние како мажите низ историјата, нема да градиме матриаркат, ама ќе покажеме и ќе докажеме дека без оглед каде да сме, имаме во себе знаење, ум, енергија, креација и дека е редно ова општество да го искористи сето тоа. Да се вратам на граѓаните, на гласачите. Мене ми е јасно дека овој резултат е неверојатно инспиративен за мене. Немам зборови со кои можам да ја изразам благодарноста. На пати дури се срамам, за е можно толку многу луѓе вака да реагираат. Не мислам дека сум посебна во многу работи, само знам дека она што ќе го ветам, ќе го остварам и тоа на мој начин. Во тоа ве уверувам од првиот ден. Ова е крајот на првиот круг, доаѓа вториот круг, јас ќе се однесувам и во вториот круг, кој кон оној со кој што ќе треба да се надпреварувам, со должна почит. Се разбира, очекувам таков однос. Не мислам дека треба да фрлиме сенка на ова што се случуваше денеска. Треба да ги инспирираме граѓаните, да ги увериме дека вреди да се учествува на избори, вреди да се чуе дека сум горда, особено на граѓаните, а без граѓани нема Македонија, ниту има горда Македонија. Кога велам граѓани, повторувам, јас не ги делам на македонци, на турци, на роми, на власи, на бошњаци, на срби, според тоа дали се за мене или се против мене, не. Јас знам дека председател, председателка на држава мора да биде надпартиска личност, да слуша, да докажува, да инспирира, да го исполнува она што го ветила, а јас ветив дека за мене знаењето е вистинската моќ, односно знаењето води кон авторитет, дека треба да ги инспирираме, особено ние професорите, најумните, најдобрите, најспособните, најпосветените, зашто само тие може да ја направат Македонија горда, ама без нас тоа мислам дека не ќе може да се реализира. Постојано повикував на владење на правото, ама уште повеќе на насушната потреба од единство во оваа држава. Запомнете, јас ќе соработувам со партијата што ме предложи. Ќе соработувам, се разбира, со премиерот, со министрите, но ќе соработувам и со опозицијата, и со невладиниот сектор, со медиумите. Мислам дека е чуден амбиентот да не гледаме на определено време редовни средби на председателите, на премиерите, со новинарите, бидејќи тие се огледалото на здравието демократско на оваа држава, треба да си се видиме во него постојано. Значи, ве уверувам дека ќе се обидам
секој ден и секому да докажам, да покажам дека сум тамо не заради својата политичка кариера, туку заради Македонија, дека сакам да бидат на мене горди, бидејќи јас ќе го докажувам тоа, дека Македонија мора да биде, за да биде горда, слична на останатите демократски држави, да биде стандардна, да биде темелена на владење на правото, да биде едно посакувано, навистина пристојно место за политички надпревар и за било каков надпревар. Тоа значи Македонија не може да биде само моја, туку Македонија мора да биде на сите вас, да биде твоја, да биде ваша, па нека биде наша тогаш. Зошто? Бидејќи токму ангажирањето на човечките ресурси од кои ние толку лесно се откажуваме и му ги подаруваме на просперитетниот Запад, не прави нас или да стоиме во место, или пак или да одиме назад. Мора да исчекориме во односот едни кон други. Мора да го сплотиме сето она што навистина и посакува добро на Македонија и да не останеме само во македонски рамки. Јас и денеска изјавив, мора во регионот да се помагаме наместо да си одмагаме. Мора сите форми на соработка да ги користиме. Мора да се заколнеме дека тоа што нам ни се случува нема да дозволиме да му се случува на некој друг, на било која држава, на било кој наш сосед. Ако немаме ние регионален пристап и регионална борба во битката за европските интеграции, тогаш да не очекуваме поддршка од надвор. Многу пати сум рекла дека сум изморена од тоа да не споредуваат со Ахилови петици. Да, може би е така, ама во маргинализирањето на оваа држава учествувале и овие од Запад, како во отсуство на јасна политика за интеграција. Ако заедно се отвориме едни кон други, ако побараме помош од оние од регионот што веќе се членки на ЕУ, мислам дека ќе бидеме компетитивен играч и дека тогаш заедно ќе направиме од овој регион едно место што не мора, што не смее да биде синоним за балканизација, туку за регионална интеграција, а таа е предпоставка и за европската интеграција. Уште еднаш ви благодарам. Мислам дека мислите ми доаѓаат од вас. Да, јас сум прочитала многу умни текстови, сум рекла, сум чула многу убави коментари, критички се разбира и мислам дека тоа е основната функција на новинарството. Уште еднаш ви благодарам. Јас уште сум несвесна, си кажувам што се случува. Бројките и ми значат, а на пати и не ми значат ништо. Мислам дека е ова навистина почеток на едно ново време. Мислам дека ја научивме лекцијата, доволно беше она што ни се случуваше. Мора да се однесуваме на поинаков начин, тој начин се вика пристоен начин, тој начин некој го вика европски начин, не знам дали е секогаш така, меѓутоа да не се срамиме од Балканот. Балканот има едно прекрасно лице, малата Европа е од Балканот, да подсетиме. Има во нас многу можности, многу неискористено знаење и способности во сите области. Дајте дома и регионално да сториме се за да покажеме дека не само историски, туку и културно, из историјата, значи, ама и културно, ако сакате не само географски, од секогаш сме биле Европа. И треба да станеме и дел од европската Унија. Благодарам.
Поведете да ме прашај. Време е за овој вториот дел, нели? За националното демократско единство, а тоа не е партиска само заложба, туку е академска заложба и мислам дека има место за соработка на сите. Поведете? И јас сум без зборови, уште еднаш ви благодарам за соработката, за респектот, за пријатните моменти во првиот дел од кампањата. Тие се гаранција дека што нешто тргнало на добро, мислам дека и новинарската професија е на право да направи еден голем исчекор и мене тоа многу ме радува. Јас говорам пана. Не ме чуте. Видете, најдобро е нив да ги прашате. Меѓутоа, јас очекувам од сите, а особено од оние во опозицијата, така ми покажува логиката во политичките науки. Се надевам дека и ние знаеме некои работи, а не само логиката, туку и мислам дека е тоа нормално. Включително сите етнички заедници. Апсолутно. И најубавите слики деновиве вчера на сајмот на книгите ми беа од неколку прекрасни албански модерни жени кои велат дека се идентификуваат со мене. Дали може се разбира, уште повеќе ми значи. Значи ми значат прво жените, ми значат сите без оглед во која партија се, без оглед на етничка, верска или било каква припадност. Мислам дека време е за обединување. А кога зборувам за обединување, мислам на ум, мислам на знаење, мислам на креација. Сите жени и сите мажи, без оглед на партиска или било каква припадност, можат да ми помогнат и можат да ни помогнат на патот кон градење на единството. Видете? Други прашања нема? Ви благодарам. И јас. Hvala.